Експертите за сайбер безбедност се сомневаат дека Северна Кореја стои зад големиот компјутерски напад во кој беа заразени на 300.000 компјутери во 150 земји. Симантек и Касперски лаб наводно нашле технички докази. од кодот во постарата верзија на Рансом Верот во на крај, што се појавува во програми што ги користела Лазарус Групата, која е идентификувана како хакерска операција водена од Северна Кореја, но се уште е премногу рано за да се тврди со сигурност. Уште не знаеме точно кој стои зад Вонакрај, но секогаш кога ќе се случи напад од висок профил, истражуваме за индикатори што посочуваат на познати групи што ги следиме. За овој најдовме неколку слаби индикатори или врски меѓу Вонакрај и групата позната како Лазарус. Тие беа одговори за нападите на Сони и на банките во Бангладеш. Нови индикатори воопшто не се доволни да кажеме дека биле Лазарус според чешката компанија за компјутерска безбедност Avast. До сега најтешко погодени од во крај вирусот беа Русија, Тајван, Украина и Индија. Бројот на заразени компјутери е драстично намален од петокот, кога во еден час беа таргетирани на 9000. Прашањето освен итната потреба за обезбедување на информатичките системи се префрли и на политичко ниво со дискусија за тоа како владите ќе се справат со проблемот, откако беше објавено дека хакерските алатки беа украдени од американската агенција за национална безбедност и оставени на интернет на очигледнасите. Што касае За изворот на заканата, мислам дека раководството на Microsoft кажа отворено дека почетната точка на вирусот се американските тајни служби. Русија нема врска со тоа. Би ми било чудно дури и да слушнам нешто поинаку. Би ни било големо задоволство да ги изведеме пред правдата одговорните за нападот. Работиме на тоа многу сериозно. Да речеме дека црвот е на слобода. Но ако хакерите од Лазарус работеле за сиромашната Северна Кореја, полесно може да се замисли дека целта им била финансиска корист отколку загрозување на безбедноста, слично како нападот на Централната банка на Бангладеш, од која беа одземени 81 милион долари. И во овој случај користе е мала, собарање од само 300 долари за секој заразен компјутер. До сега собрале помалку од 70.000 од корисниците очени да се ги вратат податоците. Рансом верот постои веќе некој време, но разликата е размерот. Овој беше огромен. Зборуваме за 200.000 компјутери во 150 различни земји. Ова е најголемиот сајбер потрез во историјата. Други експерти пак веруваат дека целта не била да се извлечат пари, туку да се направи колку што е можна поголема штета. Без разлика од изворот или успехот на нападот, инвеститорите на берзите почнаа масовно да вложуваат во акциите на компаниите што работат со компјутерска безбедност, обложувајќи се на тоа дека владите и корпорациите ќе потрошат повеќе за зајагнување на својата одбрана.